Бисмиллахи-рахмани-рахим. Вие го слушате првиот дел од книгата Благослов, печат на пратеничеството. Оваа книга е напишана од Васим Ахмад. मेरी मौला मेरी ये एक दुआ है। Сета благодарност му припаѓа на Аллах, Господарот на сите светови. Мир и благослов нека се над неговиот веровесник Мухаммед салаллаху алейхи веселем и на целото негово потомство и асхаби. Кхатаман е набуваат, печат на пратеничеството. Противниците на Ахмадија муслиманскиот джемаат на истиот му префрлуваат дека честниот пратеник салаллаху алейхи веселем не го признаваат како кхатам ан набиин, печат на пратеништвото. Со тоа се свртел против 1300 години стариот консензус на остатокот на муслиманите и заснувал нова вера. Како и останатите неосновани префрлања, и ова е недолично и апсолутно погрешно. Напротив, реалноста е таква што ниту една друга исламска заедница тврдењето на честниот пратеник салаллаху алейхи веселем дека е кхатам ан набиин не го прифаќа со такво убедување, сознание и едномисленост како Ахмадија муслиманскиот джемаат. Во врска со ова, основачот на джамаатот вели: на мене и на мојот джемаат ни се префрла дека честниот пратеник салаллаху алейхи веселем не го признаваме како хатаман набиин. Тоа е чисто озборување. Тие, противниците, немаат ниту стоилјадити дел од силата, убедувањето, сознанието и разбирањето со кое ние честниот пратеник салаллаху алейхи веселем го признаваме како хатаман набиин. Кога ова изрека, наветениот Месија им се предочи на противниците на джемаатот, тие се обидуваат да создадат впечаток дека овде се работи за вера само на јазикот. А всушност, основачот на Ахмадија заедницата ја отвори вратата за нов вид на пратеничство, било тоа уммати или зили, сенка, и одбивањето на хатам е набуваат не е присутно. Тие тврдат дека Ахмадија джемаатот, измислувајќи нови поими како уммати наби, следбеник пратеник, или зили наби, се обидува да објасни дека е можна појава на пратеник после честниот пратеник салаллаху алейхи веселем. Спротивно на тоа, претходните великодостоинственици на исламот таквите работи ги сметале за неможни и одбивале било каква трајност на пратеништвото. Меѓутоа, само малку попрецизно истражување на објективниот читател ќе му појасни дека и оваа критика е неоснована и е далеку од вистината. Всушност, Ахмадија джемаатот ајетот за хатам ан набиин го толкува онака како што тоа го правеле и останатите претходни праведници и мислители на исламскиот уммет. Нашата гледна точка се подудира со нивната. Напротив, токму противниците на Ахмадија джемаатот се застапници на ново гледиште. Одејќи по едноставниот и признат пат, во продолжение ќе изложиме неколку извадоци од пишувањето на Хазрети Мирза Гулам Ахмад алейхи селам, врз основа на кои е обвинет за неверство, а ќе дадеме и копии од неколку извадоци од познати и признати пишувања на општо високо почитувани мислители и великодостојници. Истите треба да го представат мислењето на тие луѓе за хатам е набуваат. Дури и површно студирање на овие цитати ќе појасни дека основачот на Ахмадија муслиманскиот джемаат Хазрети Мирза Гулам Ахмад алейхи селам не подучувал за никаква нова вера, туку дека стои во согласност со верата на овие авторитети на исламот. Во присуство на овие изјави нема потреба од понатамошни истражувања. Тоа ќе му биде препознатливо на секој читател, поединечно. Ве молиме да размислите за овие работи со праведност и богобојазливост. Сура 1. Упати не по патот вистински, по патот на оние кои ја разлеа твојата благодат, а не по патот на оние врз кои се разлеа омразата и кои во заблуда скршнаа. Ова е еден ајет од сура Ал-Фатиха, кој секој муслиман го учи на секој намаз, дури и на секој рекат. Ние со овој ајет од Бог бараме тој да не упати на правиот пат,
по патот на оние на кои им ги дал своите благодети. И кои се тие луѓе кои ја добиле Божјата благодет преку честниот Куран? Ни се разјаснува дека има 4 вида на луѓе на кои Бог им ги подарил своите благодети. Тие луѓе се пратеници, сидик, вистинолюбиви, шехиди и добри луѓе, верници. Ние секој ден му се молиме на Бога да го добиеме патот од овие 4 вида на луѓе. А тоа исто така покажува дека нашата вера е жива вера. Вратите на Божите благодети секогаш се отворени. Но сега една личност може да ги добие овие благодети единствено ако му се покори на честниот пратеник салаллаху алейхи веселем. А кој му се покори на Аллах и на овој пратеник, тој ќе биде со оние на кои Аллах им ги подарил своите благослови, меѓу пратениците, меѓу вистинолюбивите, меѓу шехидите и меѓу добрите луѓе. А тие се добри другари. Во овој ајет има неколку важни работи. Прво, покорност кон пратеникот значи покорност кон Мухаммед салаллаху алейхи веселем. Второ, овој ајет е важен затоа што ги опишува сите авении на духовниот напредок отворен за муслиманите. Сите 4 духовни положби, пратеник, вистински, шехид и добри луѓе, можат да се постигнат само со следење на честниот пратеник. Оваа чест е резервирана само за честниот пратеник и единствено ако нему му се покорувате, може да бидете со оние луѓе на кои Аллах им ги подарил овие благослови. Според ова, значи дека пратеник може да дојде во покорност на Мухаммед салаллаху алейхи веселем, но тој мора да го следи него салаллаху алейхи веселем. Овде е спомнат уште еден збор, маа, кој значи са. Нека улемот го каже значењето за тоа дека таквите луѓе ќе бидат со нив, но нема да бидат меѓу нив. Тоа значи, тие велат дека тие луѓе нема да бидат пратеници. Ќе бидат со пратениците, но тие нема да бидат пратеници. Ако е тоа толкувањето на овој ајет, тогаш тоа е понижување за Мухаммед салаллаху алейхи веселем. Затоа што во овој случај толкувањето на овој ајет би било вакво: оние кои му се покоруваат на Мухаммед салаллаху алейхи веселем ќе бидат со пратениците, но тие нема да бидат пратеници, тие ќе бидат со вистинолюбивите, но тие нема да бидат вистинолюбиви, и тие ќе бидат со шехидите, но тие нема да бидат шехиди, и тие ќе бидат со добрите луѓе, но тие самите нема да бидат добри луѓе. Има ли уште неколку ајети во честниот Куран, каде што е користен зборот маа, но со значење мин или меѓу? Така и овде се зема дека значењето на овој збор е меѓу. Можете да ги погледнете сура Ал-Ирман, ајет 194, сура Ал-Ниса, ајет 148 и сура Ал-Хаджр, ајет 32. Хазрети Имам Рагиб ајетите од сура Ал-Ниса ги интерпретирал на ист начин како што ги толкува и Ахмадија муслиманскиот џемаат. Во книгата Тасвир Бахрул Мохит се вели: зборовите Аллахови на оние на кои Аллах ги подарил своите благослови го коментираат ајетот, на пат на оние на кои си им дал благодет. Јасно е дека Божите зборови меѓу пратениците се коментар на зборовите на кои Аллах ги подарил своите благослови. Значи овде се кажува, било кој да му е послушен на Аллах и на неговиот пратеник, ќе биде меѓу оние на кои Аллах им ги подарил своите благослови. А Имам Рагиб рекол дека тие се поделени во 4 групи. Например, пратеници со пратениците, искрени со искрените, шехиди со шехидите, праведници со праведниците. Понатаму, Имам Рагиб го смета за дозволиво, во согласност со исламското учење, и пратениците на умметот да се сметаат како пратеници, Божии, а тоа се потврдува со следните зборови Божии.
а секој оној кој му се покорува на Аллах и на неговиот пратеник, ке биде меѓу пратениците. Мухамед не е татко на ниеден од вас, мажите, туку Аллахов пратеник и печат на веровесниците, а Аллах има добро знаење за се. Зборот Кхатам е изваден од Хатама, што значи тој го запечати, потврди, жигоса, означи, втисне или вреже делото. Ова е основното значење на овој збор. Второто значење е тој го досегнал крајот на некоја работа или опфатил одредена работа, или го заштитил она што е напишано обележувајќи или втиснувајќи парче глина на тоа, или со посредство на печат од било кој вид. Кхатам значи обележан прстен, печат или жиг, и белек, крај или последно парче или дел, и резултат или исход на работите. Овој збор исто така означува разубавување или украс, најдобар и најсовршен. Зборовите Хатим и Кхатам се скоро еднозначни. Така, изразот Хатам ан Набиин би значел печат на пратеништвото, најдобар и најсовршен од пратениците, разубавување и украс на пратеникот. Тој друго значи последен од пратениците. Во Мека, кога сите машки деца на честниот пратеник умреле во своето детство, неговите непријатели го задевале дека е Аптар, оној кој нема машки потомок, со значење дека во отсуство на машки наследник да го наследи, неговото движење порано или подоцна ќе заврши. Во одговорот на ова задевање на неверниците во сура Ал-Кевсер јасно е прогласено дека не честниот пратеник, туку неговите непријатели ќе останат без наследник. После објавата на сура Ал-Кевсер, оваа идеја наишла на природно одобрување кај раните муслимани дека пратеникот ќе биде благословен со синови кои ќе доживеат зрели години. Овој ајет го оттргнува ова погрешно сваќање, бидејќи тој прогласува дека овој пратеник не е, никогаш не бил и ниту ќе биде татко на созреан млад човек. Риджал значи созреан млад човек. Овој ајет, иако навидум е во противречност со сура Ал-Кевсер, во која не на пратеникот, туку на неговите непријатели, им се заканува дека ќе бидат без потомство, во реалноста настојува да го реши прашањето на сомнежи и стравови, кои оваа привидна спротивност ги предизвикала. Тој вели дека честниот пратеник е Расулу Аллах, означувајќи дека тој е духовен татко на сите верници и сите пратеници. Па штом тој е духовен татко на сите верници и сите пратеници, како за него може да се рече дека е Аптар, без потомство? Ако некој израз биде прифатен со значење дека тој е последен од пратениците и дека никаков пратеник нема да дојде после него, тогаш овој ајет би изгледал дека е надвор од контекстот и дека не поседува никаква сличност со овој контекст, и наместо да се спротивстави на задевањата на неверниците дека честниот пратеник бил без потомство, тој би го поддржувал и зајакнувал. Накратко, според горе наведеното значење на зборот Кхатам, изразот Хатам ан Набиин може да има 4 можни значења. Под 1. Честниот пратеник бил печат на пратеништвото, тоест ниеден пратеник не може да се смета за вистинит доколку неговото пратеништво не носи потврда, печат на честниот пратеник. Пратеништвото на секој минат пратеник мора да е потврдено и посведочено од честниот пратеник и исто така никој не може да допре до пратеништвото после него, освен ако не биде негов следбеник. Под 2. Честниот пратеник бил најдобар, најблагороден и најсовршен од сите пратеници и тој исто така бил извор на разубавување за нив. Под 3. Честниот пратеник бил последен од пратениците кои донеле закон. Оваа интерпретација била прифатена од наистакнатите муслимански теолози, луѓе со висок духовен статус и стручност, како што се Ибн Араби, Шах Валиуллах, Имам Али Кари, Муџадиди Алф Тхани и други. Според овие големи мислители и побожни луѓе,
После честниот пратеник, никаков пратеник не може да дојде кој ќе може да го стави надвор од сила на неговиот миллах, или кој ќе биде надвор од неговиот уммет. فسبحان الذي أخزى الأعادي فسبحان الذي أخزى الأعادي. Денес го завршивме првиот дел од книгата Благослов, печат на пратеничеството. Еселаму алейкум.